Кој ми е најинтересниот дел, во шо уживам, ќе ти кажам, деновиве, буквално. Значи, не можам да спијам, од што сакам да... Сега ти ги кажам чекориве шо правам, уствари. Deep research ми е прв чекор, шо правам. Втор чекор ми е креирај Ruby on Rails prompt. Трет чекор ми е со Cursor build. Четврт чекор ми е со Cursor, е, овдека е битниот момент, тоа прашањето ти сега што го спомна, iterate. Значи, не сакам во првиот промпт да го загадувам, да му објаснувам многу. Значи, во првиот промпт сакам да го изгради Cursor, штом го доведам до основа, со моја филозофија што ќе ја покажам, како јас правам технички UI UX, го итерирам пак со Cursor со Claude Opus 4.5. И тогаш сум премногу фокусиран на UI UX. Му викам во истиот тој контекст, сега го, али ќе го покажам тоа, го земам овој промпт, landing page, и му викам create a complete high converting landing page for this business idea, for this app. Зашто он веќе ја гради апликацијата, ги гради сите features и се знае. И после му викам петтиот чекор, ова е односно петти, и шестиот чекор, му викам сега си you are prompt expert, ова, you are brand prompt expert, create a prompt for Nano Banana to generate logos или different logo варијации.